Почитувани, како што е познато во јавноста, многу е голема веројатноста дека Христијан Мицковски е заплеткан во бизнисите со хидроцентрали на грбот на сите нас, граѓаните. Тој лично беше косопственик на три мали хидроцентрали, кои имаат загарантиран 20-годишен договор по цени на струја, кои што ја плаќаме сите ние, граѓаните. Секој еден граѓанин, секое семејство му плаќаше на Мицковски за овие хидроелектрани. За 4 години, односно за годините 2016, 2017, 2018 и 2019, хидроелектраните во кои Мицковски имал удел заработиле близу милион евра, односно 56 милиони денари. На ист начин, почитувани граѓани, и Пелагонија Енерџи, на неговиот финансиер и тајкун, како што е познато во јавноста, Орце Камчев, од хидроелектрани инкасирала над 33 милиони евра за 5 години, во периодот од 2015 до 2019 година. Почитувана јавност, Христијан Мицковски останува запаметен како најнеспособниот директор на АД Елем, сегашно СМ, но останува запаметен и како советник за енергетика во владата на Никола Груевски. Тоа е таа истата влада која носеше погубни енергетски политики, преку кои цената за струја се зголеми за 100%. Истата таа влада ја укина евтината тарифа за струја, а државата беше зависна од увоз на струја. Лицемерна и лажна е загриженоста на Мицковски за цената на струјата. Тој, освен за богатење на грбот на народот и за одбрана на криминалот, не се грижи за ништо друго. Проѕирни се, почитувани граѓани, неговите лаги и манипулациите. Затоа граѓаните одамна не му веруваат. Затоа Христијан Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ се во опозиција и ве уверувам дека уште долго ќе останат така. Ви благодарам.